bam bim bam bim, bam bim bam bim bam bim. Proleti deca, se milo, se milo. Bim bam bim bam bim, bam bim bam bim bam bim. Kaj proleta gazi mine, cvekjata se neni stapki, voškite v cuce skrile, utraro na trosni kapki. Nasekade zelenilo, rumenilo, crvenilo i beskrajno veselilo, se milo, se milo. Nasekade zelenilo, rumenilo, crvenilo i beskrajno veselilo, se milo, se milo. Bam bim bam bim bam bim, bam bim bam bim bam bim. Kaj decata gazat minat, pesnata je nivna traga, grgotnica smeja pliska i nasmevka točat blaga. Nasekade zelenilo, rumenilo, crvenilo i beskrajno veselilo, se milo, se milo. Nasekade zelenilo, rumenilo, crvenilo i beskrajno veselilo, se milo, se milo. Proleti deca, se milo, se milo. Драги деца, оваа машина што ја гледате овде се вика дребонг. Таа служи за изработка на разни округли делови, за сите округли, поточно речено за сите округли делови што постојат во светот. На неа може да се изработуваат од најситните делови за часовникот до најкрупните делови за локомотивата. Ова бела течност овде кај што ја гледате, ние популарно ја викаме млеко. Затоа оваа машина некој пат може ќе сретнете некаде се стои наслов машината што јаде млеко. Тоа уствари еден мој расказ кој јас го напишав за вас уште пред едно 10 години кога почнав да работам на неа. Инаку таа машина се состои од најосновни делови, може да се рече вака. Ова е главата на машината. Овдека во машината има еден полн сноп од запчаници и кога некој запот запчаникот ќе се скрши, тогаш машината престанува да работи. Овдека не може да дојде забни лекар да поправи, затоа поправаат мајстори нормално. Инаку оваа машина оваа машина може да изработи делови долги и до 3,5 метра до 4 метра. Тоа би било најглавното што можам да ви го речам за машината и може би нешто повеќе ќе ви интересира, но тоа ќе го прочитате во моите раскази, приказни за металите кои ги објавував серијски во Наш свет и во другите детски списанија. Деца, јас сум Иванчо Митревски, мајсторот. Со пишување се бавам повеќе од 20 години и до сега за вас имам објавено повеќе од 100 раскази, може би повеќе од 500 песнички. Имам објавено и 2 книги за вас. Едната е раскази и се вика Дали да се продаде куќето, а другата е песнички за вас и се вика Чудна игра. Во нашата уличка
Постои една куќа со сламен покрив и скапана стреја. Стои куќата сред другите куќи, без детски жагор и весела смеја. Стои куќата во уличката тажна, ветеро сирен често ја клати. Стои куќата, од војната чека, Стопанот еднаш да и се врати. А Стопанот давно, при една битка, за слобода падна кај планинска река, ја остави сама куќата трошна, вечно да тажи и да го чека. Драги деца, јас сум роден во оваа куќа пред 32 години. Оваа куќа се наоѓа на периферијата од градот, поред реката Серава, инаку во новата населба Чаир. Ова го кажувам затоа да знаете дека моите најубави доживувања во моите искажани во моите раскази се случуваат точно овдека во овие тесни улички и поред рекичката Серава, која поминуваше точно пред нашата врата. Во моите раскази често пати ќе сретнете, сигурно сте ја сретнале, рекичката со сите незини убавини, со сите своји жуборења и сите оние утрински разговори на старите луѓе кои често пати поред неа седат и разговараат. Дека моите раскази се вистински доживувања, најдобро ќе се уверите од тоа што и јас сега ќе ви прочитам еден од моите раскази, кој точно се случи овдека во ова малку подолу може џамијата од овдека не се гледа баш добро, и јас сега ќе ви го прочитам мојот расказ. Тој се вика Здодевност. Каде со тој параман леп, ми се развика мајка ми. Јас се правев дека не ја слушам. Подскокнував на една нога и свиркав нешто неразбирливо. Не рани, мајко, го слушнав гласот на мајка ми. Потем излегов на улица. Во истиот миг некој ме фати за рака. Динга Чепрлок, ми рече. Се свртев. Пред мене стоеше Ване. Што можев да направам? Го поделив параманот на две половини. Продолживме. Покрај Серава ги најдовме другите. Што ќе правиме денес, спрашав. Молчевме. Деца, ова е мојот дом. Овдека секој ден, кога се враќам од работа, најнапред нормално, ќе се измијам добро, ќе се одморам и потем ја земам машината и точно на оваа маса седнувам и пишувам. Добре, сине. Во последно време, веќе неколку дена, непрестајно секој ден работам на една серија раскачиња за деца. Тоа ќе биде всушност, во неа се зборува за сите видови тревки, само прераскажани на еден начин, во кој раскачиња главен јунак е мојата керкичка Нела, а исто така мојот син Дејан. Сега јас овдека можам и да ви прочитам едно раскажче, кое баш пред малку го напишав. Не знам дали ќе ви се бендиса, тоа уште не е објавено, но наскоро може ќе го видите на вашите списанија. Раскажчето се вика Деновирче. Ти си моето деновирче, едно утро и рече баба и на Нела. Деновирче? Колку убаво име си израдува Нела. Што е тоа деновирче? Тоа е еден вид тревичка, се насме на бабата. А зашто ја викаат деновирче? Зошто? Навалуваше Нела. Таа тревичка расте по ливадите, почна да ја објаснува бабата. Зарем само затоа ја викаат деновирче, разочарано праша Нела. Деновирче ја викаат затоа што таа тревичка секој утро ги отвара листенцата, а навечер пред зајдисонце ги затвора. Тоа е исто како мене, радосно извика Нела. Наутро станувам од спиење и ги пружувам начињата, а навечер, кога си легнувам, ги собирам. Точно така се насмена бабата. Затоа и те нареков Деновирче. Иванчо Митрев, мајсторот, го среќавате често на страниците од вашите списанија. Ви се допаѓаат и неговите духовити песни, кратките раскази за една Нела, приказните од неговото детство. Иванчо Митрев, мајсторот, пишува и литература со тема од народно-ослободителната борба. Неколку пати е наградуван на средбите Курирче и Копачки видување. Довидување, мајсторе, ти што си неразделен другар и со твојот дребонг и со машината за пишување.
До видување и до читање. Се викам Лозановски Радко и член сум во градскиот аматерски клуб Млад техничар при Народна техника Скопје, а иначе сум ученик од 8 одделение при основното училиште Братство Тафталиџе 2. Член во овој клуб сум од 1973 година и почнав како многу млад и моја посебна желба беше да се запознам со тајните на кој начин ќе можам да работам на станица и со конструкторството. Со помош на оваа станица, јас можам денеска без никаква помош да одржувам врски со други земји и така да ширам познанство преку фреквенциите со други мои пријатели. Со оваа станица која не е поголема, која личи на кутија и има голема примена, бидејќи со такава мала димензија ние можеме пред себе да разговараме со целиот свет и да имаме јасни поими за него. Врска се одржува со посебен микрофон, а исто така треба да се знаат и посебни аматерски кратеници, бидејќи тие ни олеснуваат самата врска. Врски може да се воспоставуваат и со далечните континенти како Америка, Азија и Австралија, кои представуваат голема радост и далечни врски за нас операторите. Со оваа станица јас имам одработено околу 300 врски, што представуваат голем успех за мене и за самиот клуб. Овие врски се потврдуваат со помош на посебни карти кои се викаат куесилки и пристигнуваат преку посебно биро, а имаат за цел само да ја потврдуваат врската. Такви врски имам од далечна Русија, потоа од Америка, од Германија и други поблиски земји, исто така тие представуваат и голем успех за мене. Ова е направа која се вика со микрофон, а иначе е составен дел на оваа станица. Со помош на незе нашите говори се претворуваат во електрични треперења и така се испраќаат во просторот, каде што стигнуваат до некоја аматерска станица до некоја аматерска станица слична на оваа и така на тој начин ние воспоставуваме врска или како што ние обично аматерите ја викаме куесо. Врска воспоставуваме на два начина и тоа првиот начин е воспоставување врска со говор или така наречена фонеемисија, а втора вид на воспоставување на врска е со помош на тастер, како што е овој пред мене, а тоа се одвива на тој начин со помошта на Морзеовата азбука, каде што постојат повеќе комбинации на точки и цртици, така ние аматерите, колку и да сме оддалечени, колку илјадници километра се пред нас, се разбираме. Еј, питал сам те дали сам погодио овој година. Некој да имаш до 17 до 19 година, да сам погодио. Со помош на оваа станица и со помош на добрите оператори, ние денеска во овој клуб сме постигнале позначени дипломи, а исто така имаме добиено и многу значени картички, кои се како што претходно спомнав, кои представуваат голем успех за нас. Една од позначајните дипломи со која го представуваме нашиот клуб
е оваа диплома, а иначе таа е добиена со помош на неколку потврдени картички од сите континенти на земјава. Сите тие картички треба да се обработат на ЦВ или на фоне емисија, а треба да имаме најмалце 6 картички од секој континент по една картичка. Исто така имаме освоени и други позначени дипломи, како што се овие овдека, кои представуваат голем успех за нас. Поголем број ученици од основните училишта во селата Извор, Чашка, Богомила и други секојдневно пешачат по 10 километри за да стигнат до училиштето. Секој ден од селата Нежилово, Долно Врановци, Рудник и други, учениците поаѓаат во 4 или 5 часот наутро. Особено им е тешко кога врне, кога патиштата се калливи, а денот краток. Зашто по часовите тие морат уште еднаш долго да пешачат назад кон своите домови. Стигнуваат децата пред звончето да ги повика на првиот час, некогаш и порано, па им е дозволено и пред време да влезат во училниците, да се исушат крепечките, да се одморат. Сепак, повеќето од овие деца се многу добри ученици. За сите нив малите пешаци во училиштата се обезбедени простори за одмор, а ке се отворат и интернати за децата од најдалечните села. Тогаш ке се одморат и нозете од напорното пешачење, ке има и повеќе време за учење, за другарување, за разонода. Ученици, пешаци, долг, тежок пат до училишната клупа, но и силна желба да се учи, да се знае. Во минатата емисија, драги деца, ви поставивме едно прашање во врска со еден споменик. Меѓу другото да се подсетиме малку на текстот. Стои тој споменик од народно-ослободителната борба тука, во овој град, крај патот што води кон повеќе градови од нашата република. Достоинствена жена, крај 8 релјефи со приказ на борба, женска фигура како лик на победа, а висока 3 метри и 50 сантиметри. Точниот одговор треба да гласи: тоа е споменикот на слободата, што се наоѓа во Тетово, а е дело на познатиот скулптор Борка Абрамовска. Добивме повеќе точни одговори, се разбира најмногу од Западна Македонија, што е и нормално, зашто другарчињата од овие краишта најчесто минувале крај овој споменик. Од Гевгелија исто така имавме повеќе точни одговори, а поединечно ни се јавија од Крива Паланка, Штип и Прилеп. Еден ученик кој не се потпишал на картичката од Битола напишал: "Не знам, но сакам да го видам споменикот."
Spomenik од Народно-ослободителната борба, крај брза река, разелената полјанка, а на полјанката два полукружни ѕидови, едниот заканливо здаден напред, другиот поцврст, пркосно стои. Тука бугарските фашисти со злокобни истрели прекинале една младост полетна и бестрашна. Тука на споменикот се напишани нивните имиња. 12 младенци во цутот на животот се разделиле од него. И датумот на тоа злодело што го запишал и народниот пејач. Тогаш, во тоа утро, тие 12 светови паднале, но не овенале, и денес стојат тука на вечна стража, а во очите им се огледува сонцето. Овој споменик крај брза река го прегрнале питомите ридови, го чуваат како најлично чедо, а народната песна се пренесува од човек на дете и раскажува за злосторот на фашистите, за херојството на една генерација. Па кажете, малички другари, напишете, кој е овој споменик и каде се наоѓа?